Во тетовското село Фалише денеска се одбележува празникот Свети Атанас и Летен. Празнувањето започнува со утрена литургија, па прережување на кумските колачи. Овој светец се одбележува и како селска слава во Фалише. Па ова се слави сега уназад со неколку години. Прво да ви кажам, црквата е 85-та почна да се гради, 90 и некоја година е светена. И оттака остана традиција селска слава, се одредува седум кума. И кумоите си приредат погача, вино, пченица. И се збира народ на игранка, едно друго. Тоа е традиција. Од страна иде многу гости, народ се збират. Два вечера има музика и денот се слави. Имаме ручек за сите гости приредбено. Благи работи. Според традицијата, секоја година се избираат по седум кумови, кои заедно приредуваат и ручек за сите присутни гости. Радост, среќа и убајна на сите нека им даде да видат што значи кум да бидеш. И нека не се плаша од ништо. Све најубаво на сите им посакувам и ги поканувам сите гости. Во црковниот двор денеска се собраа голем број верници да го прослават празникот. Посакаа здравје, среќа и благодет. Ја не сум од ова село, ама се празнуе секоја година. Многу е убаво. Да ти кажа, овде нема што да кажуваме полошо, него нешто убо да се каже. Обичаите се на 15 мај старите кумови предаваат, нови зема. И сега нови кумови има за до година. И сега ќе има јадење, ќе играат децата и кујна ќе има јадење. Убо. Ова е најголем празник во селото. Да, да, најголем. Најголем е, па исподелија погачи, вино што имаше, па си отидоа дома, сега ќе играат. И вечер ќе има музика. Убо, убо. Празнувањето во Фалише ќе трае два дена, инаку освен денешниот празник Свети Атанас и Летен, црквата го слави и Свети Атанас и Зимен на 31 јануари.